Државната матура ги стави на жежок оган матурантите. Околу 2500 ученици од завршните години на средното образование денес полагаа мајчин јазик. Па поминавме супер, прашањата беа лесни, па затоа очекуваме и добри резултат. Воглавном сум задоволна од мојот труд. Вложив, значи, напор, не многу, но се спремав доволно за овој предмет. Денес на матурата поминавме одлично. Прашањата беа лесни. Што очекувате? Очекуваме позитивен одговор. Супер, одлично. Дека поминале лесно, сметаат и матурантите од Делчево. Во главно не се тешки прашањата, со доволно учење може сѐ да се постигне, така да мислам дека со малку труд секој може да ги одговори. За да го спроведат тестирањето како што треба, училиштата се организираа на време. Ученици има 61, распределени во пет училници, од кои што во три училници се 15, во две по осум. Организационо сѐ помина добро, сѐ почна и сѐ заврши на време. Имаме 136 ученици, ако не се лажам. Државната матура почна точно на време. Во овој испитен рок се пријавени 180 кандидати од нашето училиште, се полага македонски јазик и литература. Тестирањето започна на време, се надеваме дека ќе имаме одлични резултати, впрочем, како и секоја година. Денес сѐ помина како што треба, а на нова мака и учениците и училиштата ќе бидат веќе во четврток. На 9 јуни се полага математика, на 13 јуни се полага јазиците, дали англиски, германски, француски, руски или било кој друг јазик го учат, и на 15 се полагаат другите општообразовни предмети. Државната матура матурантите ја подготвуваа со месеци наназад, зашто за нив таа е влезница за упис на саканиот факултет.